Ексминистерката Елизабета Канчевска-Милевска негира дека незиниот глас даден за уставните измени е резултат на договор со власта или уцена за да се спаси за тендер и случајот на СЈО поврзан со изградбата на музеот на ВМРО. Тоа што во последен момент се предлагаа па се повлекуваа измените на кривичниот законник кои се однесуваат токму на кривичното дело за кое одговара. Канчевска-Милевска топката ја префела на владеачкото мнозинство кое ги предложи ваквите законски измени. Едно е уставните измени и моето гласање во таа насока и ставањето на државните интереси пред се. Значи, стојам цврсто и јасно и гордо за таа моја одлука и во ниједен случај ниту, пак ќе кажам, сум уцената или, не, или некого сум го уценила во однос на овој предмет. Така да, гласањето на кривичниот законник нема тотално врска, значи, со самиот предмет и со овој судски процес. Дали повторно ќе бидат вратени во собранието на гласање законските измени? Од СДСМ велат дека нема потреба од промена на делото злоупотреба на службена положба. Освен амнестијата која ги опфати петте пратеници обвинети за 27 април, пред крајот на годината во собранието поминаа и промените на кривичното дело злоупотреба при јавни набавки, со кои се намалуваат затворски казни. Токму за ова дело се обвинети Сејат Кочан и Василија Авирович, блиски до пратениците Рамчилович и Авирович. Деновиве се отвори нова дилема, дали политичарите бараат спас во предметите на СЈО преку законско решение, со кое бомбите нема да можат во иднина да се користат како докази. Канчевска-Милевска вели дека од осумте пратеници не дошол ваквиот предлог и не знае кој предложил такво нешто.